Генерирањето и подесувањето на вашата веб страна можете да ја направите овде со оваа икона веб конструктор. Најпрво е потребно да подесите две работи. Прво, вашиот додомејн. Да претпоставиме дека ординацијата се нарекува превентива, пример. Одиме на промена, во ред, и менуваме. Овде додомејнот го пишуваме само превентива или ПЗУ, еве, ПЗУ превентива. Провери дали е слободен. Додомејнот е слободен, зачувај ја промената. Во ред. Готово. Потоа, овде ја менувате лозинката за пристап на вашиот додомејн. Менувате, еве, пишувате. Некоја си тралалајка и ја испраќате. Толку. Името на ординацијата, ПЗУ, превентива, го испраќате. Ги подесувате сите овие работи и за веб страната да ви функционира во најмала рака е потребно во дизајн да ги испратите подесувањата на основен бесплатен модел, доколку немате платено друго, приказ на слики, еве, ротација, дизајн, еден, двојка, еве, единица и подгрупа на прикажување. Толку. Сега можете да ја истестирате вашата веб страна. www.mydentist.com.pzu превентива. Шаблонот број 1 изгледа, да кажеме вака, почетна, услуги, сето тоа. Полека, полека ќе си го изградите од овде. Овде ќе ги само објаснам некои делови. Подружница, доколку имате подружници, ги ставате овие податоци. Да знаете дека на Google Map што се координатите, накнадно ќе ви кажам како и каде да ги прочитате, или еве, можам и овде да ги објаснам. На Google Map постои две координати, еве, одите на Maps, еве го Google Maps, и сега сакате во Скопје, еве да кажеме во Скопје, ако кликнете со десно копче на местото What is here, ќе ви кажа дека Карпош, Скопје, и еве ги координатите. Едната е X е првата, другата е Y. Ги селектирате, ги копирате, затварате овде и сега еве го Google Map подружница. Еве на основната ќе одиме. Овде паст му даваме. Во првиот дел ја оставате X координатата, во вториот дел ја оставате Y координатата. И веќе имате место каде тие покажуваат. Доколку ги испратите на самата веб страна, би требало, сега ќе видиме, доле во местото каде што е, да се појави, еве го, каде точно покажува, каде се наоѓа ординацијата. Исто така, овде се битни услугите кои може да ги извршува една ординација. Основниот пакет на услуги, ќе си штиклирате, знаете дека сите кои го имаат основниот, бесплатниот модел, можат да штиклираат само три групи на услуги. За да видите кој пакет, кои услуги ги содржи, Еве овде специфични пакет фискална протетика. Кликате на прашалникот и ќе ви даде информација. Пакетот број 3 ги содржи следните услуги: телескопски коронки, привремени коронки, титански коронки, значи, вие сите ви се јасни. Во латиничниот дел сѐ уште не е ажуриран. Штиклирате она што може да изврши вашата установа, еве ги овие три, еве не сакам белење на заби, туку ласер на тврди ткива. Пример, за малце е бавен интернетот кај мене. Е, ласер на тврди ткива и при тестирањето на страната, овде имате, еве ги пакетите услуги кои може да се извршуваат кај вас. Исто така, овде има слики од ординацијата, имате лого на фирмата, мало лого на фирмата, слики од ординацијата и во горниот дел галерија, каде што можете да ставите ваши слики од галеријата. Знаете, ги знаете ограничувањата и тоа е тоа. Овде, на крајот, имате уште еден специјален дел за обработка на слики. Можете да ја превземете сликата, еве да кажеме оваа слика, па го исечете само овој дел, па на овој дел го ставате вака рамка од 3 сантими во оваа боја. Еве да кликате овде, па не сте сакале оваа боја, па сакате ваква боја, па можете да ја зголемите за некој си процент, еве го тоест намалите за некој процент, ваква слика и како ваква ја снимате. Можете да ја ротирате, да ја флип да му правите по хоризонтала, по вертикала. Тоа е тоа и на крајот си ја снимате оваа слика. Можете да ја искористите, да ја испратите во галерија. Тоа е основниот принцип на работа на ординацијата. Сега продолжете да си ги внесувате и уште нешто што не напомнав, уште нешто што не напомнав е доколку имате некој, при плаќањето на програмата за 2015, имате за земање некои маички бесплатни, задолжително морате да ги пополните податоците, значи да влезете на веб страната, затоа што нема логика, нема што да рекламирате, затоа што веб страната е правена за вас и за вашите потреби. Полека, полека ќе се храни со податоци и ќе видите дека сигурно ќе ви направи некој бенефит. Тоа е сѐ.